За патишта до нивите, државата годинава дава 25 милиони денари, за разлика од досега кога овие пари завршуваа само во одредени региони. Годинава парите ќе бидат распределени во сите осум плански региони. Вкупниот буџет за ова 2021 година изнесува 25 милиони денари, средства кои се обезбедени од буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Со овие средства опфатени се 20 општини и ќе се финансираат реконструкција на вкупно 29 локални патишта, најголем број на проекти откако постои имплементацијата на ова програма. Центрите имаат можност да реализираат инвестиции за подобрување на руралната патна инфраструктура преку изградба и реконструкција на пристапни патишта во подрачја со интензивна земјоделска дејност. Предност и повеќе пари сепак ќе има за оние региони кои се најмалку развиени, појасни министерот Хоџа. Токму на тој начин ќе овозможиме овие региони кои заостануваат во развојот да можат да им се придружат на другите и наскоро да продолжат сите осум региони од иста стартна позиција. Реализацијата на овие проекти ќе придонесе кон поттикнување на развојот на општините и на планските региони и отварање нови перспективи за граѓаните. Колку пари и за кои проекти ќе завршат во Источниот плански регион? Источниот плански регион доби средства на висина од 2 милиона 22 илјади денари. Тоа е за изградба на пристапен пат во село Вирче, општина Делчево. Должината на пристапниот пат до земјоделска обработлива површина е 1050 метри со ширина од 4,5 метри. Потпишувањето на договорите за финансирање на проекти за подобрување на пристапот до обработливи површини во подрачје на интензивна земјоделска дејност е овозможено преку програмата за капитални субвенции.